Во петокот во Штип, нова социјал-демократска партија одржи регионален состанок на кој освен председателот на партијата Тито Петковски и заменик шефот на изборниот штаб во Република Македонија Горан Мишовски присуствува и председателите од Обштинската организација на партијата од изборната единица 3. Меѓу другото на состанокот беа обелоденети имињата на двајца членови од НСДП од Винница и Зеленикова, кои од името на коалицијата Сојуз за еднината ќе влезат во трката за градоначалничка функција. Во Винница за функција градоначалник од коалицијата Сојуз за еднината ќе трча доктор Вен